Добро вечер, почитувани граѓани. Во текот на денешниот ден започна реконструкцијата на една од главните улици во општина Газибаба, Благоја Стефковски. Во текот на вечерва се одвиваат градежните активности. Овдека сум на мое огромно задоволство претседателот на владата, градоначалникот на општина Газибаба, да заеднички извршиме увид на овие градежни активности. Имено станува збор за реализација на првата фаза на улицата Благоја Стефковски, од тоа овде во должина од 870 метри. Втората фаза ќе ја продолжиме пролетоска. Овдека идеме од триангла до вртењето кај улица Перо Наков и ќе искористиме да замениме дел од постојната инфраструктура, како и подземна инфраструктура, како и да вградиме нова. И по завршувањето на самата сообраќајница, од едната страна имаме доволно простор, доволно место, каде што ќе можеме да изработиме тротоари и велосипедска патека во широчина од 4,5 метри, со што ќе започнеме со сериозна изградба на алтернативниот начин на движење на граѓаните или можноста која што овдека досега ја немале на улица Благоја Стефковски, а која што очекувам дека наредната пролет, кога ќе започнеме со реконструкцијата на булеварот Александар Македонски, да ја изработиме и да го споиме овој дел на градот со велосипедски патеки со остатокот од нашиот град. Инвестицијата е некаде околу 16 милиони денари, градежните работи 16? Милиони денари. А градежните работи ги изведува градежното претпријатие Бетон од Скопје и очекувам дека пред предвидениот рок кој што го имаме потпишано ќе биде готово. Замолувам на разбирање на граѓаните на Маџари, на граѓаните на Газибаба, Илинден, Петровец, кои што ја користат оваа сообраќајница заради времениот сообраќаен режим. Меѓутоа, сведоци сме дека рекордно брзо работеше градот и сите гужви кои што се создаваа, едноставно сега веќе ги имаме заборавено, останува задоволството што возиме по нови безбедни современи сообраќајници. Благодарам.